Државната изборна комисија соопшти дека изборната кампања за предвремените избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, закажани за 11 декември оваа година, ќе започне на 21 ноември. Од изборната комисија потсетуваат дека од денот на распишување на изборите се до почетокот на изборната кампања, радиодифузерите и печатените медиуми не смеат да емитуваат, односно да објавуваат платено политичко рекламирање. Од денот на распишување на изборите се до нивното завршување, радиодифузерите, печатените медиуми и електронските медиуми не смеат да емитуваат, односно да објавуваат реклами финансирани од буџетот на Република Македонија, од буџетите на општините и на градот Скопје и на сите други лица на кои со закон им е доверено вршење јавни овластувања, се истакнува во соопштението на Државната изборна комисија. За прекршителите на овие одредби Државната изборна комисија ќе иницира поведување соодветни постапки согласно своите надлежности. Висината на глобите за ваквите прекршоци се определени во член 181 и 182 од Изборниот законик. Што се однесува до отфрлените кандидатски листи, Народното движење за Македонија и Социјалдемократската партија на Македонија поднеле тужби до Управниот суд, поради тоа што Државната изборна комисија нивните листи ги отфрли, со образложение дека содржат неправилности. Од Државната изборна комисија информираа дека тужбите се доставуваат до нив, а тие со целокупниот материјал, односно доказите зошто листите на партиите не биле прифатени, ги доставуваат до Управниот суд. Судот има рок од 24 часа да ги разгледа тужбите и да донесе решение за нив, пошто ќе ги достави до изборната комисија.